Добар ден уште еднаш од мене, како што напоменав во централниот дневник. Моја гостинка во денешниот аргумент плюс е Даниела Иротова Лазарева, која што е нова директорка на платежната агенција по скандалот со претходниот директор. Директорке, ви благодарам што ја прифативте мојата покана да разговараме на оваа многу чувствителна тема, би рекол во моментов. Ви благодарам и на вас за поканата. Да можам да ги искажам работиве кои што реално доаѓаат од самата платежна агенција, без да имаме простор за манипулација, за искажување на аргументи кои што не се изворно од платежната агенција. Така, 15 на дена сте на раководната функција, земјоделците се ги чекаат средствата за кои што аплицирале и за кои што веќе ги добиле. Колку време ќе биде блокиран целиот систем? Па вака, платежната агенција исплаќа финансиски средства по основ на повеќе програми, меѓу кои програмата ИПАРД, која во моментот нели е најактуелна и најспорна во целиот случај. Меѓутоа, тука имаме ситуација каде што се вклучени надворешни тела кои што треба да прават контрола на целиот процес. Тука е телото од НАО, од Министерство за финансии, кој всушност ја стави оваа забрана за исплата на средствата, имајќи во предвид дека во фаза на исплата, иако се манипулираше со други бројки, со некои 50 или не знам какви бројки кои што беа искажани од други субјекти кои што не се директно вклучени во самиот процес на платежната агенција, по сите проверки и анализи кои што се направени, во моментот имаме 15 договори кои што имаат доставено барање за исплата, меѓутоа тие 15 договори имаат рок до 30 јануари да завршат со контролите и проверките на доставената документација од страна на платежната агенција. Во тие 15 договори имаме само 2 договори кои морам тука јавно да им се извинам на луѓево за ова што се деси, иако не е моја вина. Доставената документација и периодот за проверка е веќе истечен, направени се контролите, меѓутоа тоа за доцнето сервисирање на барањето и исплатата која што ќе иде по доставување на извештајот од националното тело од Министерство за финансии, за да продолжиме со исплатата. Покрај НАО, тука се вклучени и Државниот завод за ревизија, каде што имаме тело за ИПАРД, и тие проверуваат некаде околу 15 на 20 на договори кои што по случаен избор ги земаа за да проверат дали се спроведени сите процедури и дали се испочитувани сите постапки во самиот процес на одобрување на проектите на ИПАРД. За да бидеме сигурни дека сме работеле согласно протоколите или согласно процесите од Брисел, во овој 15-дневен период има дадено задолжение во рамки на платежната агенција тимовите кои што ги работеле предметите, други тимови им ги контролираат предметиве, за евентуално доколку е настанат некој процес, да можеме сами да го видиме и да се коригираме, затоа што моја предпоставка е меѓутоа и очекувам или сакам на еден начин да ова излезе изолиран случај и да докажеме дека процедурите се спроведувани согласно насоките од Брисел и согласно пропишаните процедури. Оно што го знае јавноста е дека се проверуваат 15 договори кои што се склучени, кои што тешат околу 400.000 евра. Тоа не е многу голема сума, меѓутоа тие се 15 договори од соопштението на Министерството за финансии од пред една недела. Што се проверува? Каде се можните нерегуларности? Вака, Министерството за финансии, кој го има посебното тело НАО таму за проверка на националниот координатор што е за да појасниме. Тие се задолжени да ја проверат дали целокупната постапка и процедура е спроведена од страна на вработените во агенцијата. Поточно доставување на барање, дали се проверени сите документи, дали се направени сите контроли, дали самиот процес на аплицирање е спазен или постои одредена субјективност, да не случајно сега, хипотетички ќе звучи, меѓутоа е одобрен некој кој што не требало да биде одобрен, или од друга страна е одбиен некој, а не требало да биде одбиен. Практично НАО ги проверува процедурите кои што ги има спроведено агенцијата за договорите. Со НАО сме во секојдневна комуникација, не се 15, многу повеќе договори ќе се испроверат, се искоординира со Државниот завод за ревизија, така да предмет на проверка ги проширивме предметиве кои што се проверуваат и ќе се проверат повеќе од 50 на договори. Се проверува кај вас во агенцијата? Обвинителството ги зема документите? Во обвинителството што се случува на терен, ме интересира? Да. Во моментот обвинителството покрај спорниот договор кој што беше
земано од обвинителството. Истрагата е проширена на уште 2 договори за кои што ние како институција доставивме податоци и се надевам дека сите тие договори ќе ги детално проверат без селективност. Во комуникација сме да било кој биде вклучен во овој процес да си ја добие заслужената казна, доколку има одредени манипулации со целиот процес. Како што реков, 2 недели сте отприлика на ова раководно место, а доаѓате од самата институција, што би се рекол, човекот од дома сега е наместен на врвот на институцијата. Ме интересира каква е атмосферата во агенцијата за работа. Имаме уапсен или приведен директор, имаме вмешани луѓе од институцијата кои што помагале. Така. Значи во самата институција при моето доаѓање морам да нагласам дека луѓево практично беа оставени неколку дена, 7-8 дена без никакви насоки и професионално колку што можеле во рамките на нивните надлежности си ја вршеле работава. Таму работат луѓе повеќе од 20 години. Сомнежите сакав да ве прашам, се извинувам. Има сомнежи сега еден кон друг, дека ќе се открие, ќе се одмота клопчето, дека ќе влезе уште некој без да предуцирам. Тие се во грчнели, сите сега и очекуваат, меѓутоа како стигаат од обвинителството покани за сведоци, за обвинети или за било кој тип на распит, не е едноставно да некој се обвини или да кажеме дека имаме индици за дека направил некое кривично дело, меѓутоа се обидуваме да го задржиме професионализмот и професионалното ниво, да одговориме со сите документи, без разлика дали некој ќе излезе вклучен во целиот овој процес. Документацијата која што се бара и од НАО, и од јавното обвинителство, и од Државниот завод за ревизија, да ја обезбедиме, се со цел да истрагата и вистината излезе на виделин. Имате комуникација со обвинителството? Да, со сите и националниот координатор? Со националниот координатор. Има сомневања за плюс вмешани во други коруптивни сделки? Тоа НАО ќе го каже. Јас се што има во тековниот процес ќе изработиме, правиме и други внатре контроли на процеси кои што се веќе спроведени. Има одредени индиции, меѓутоа ќе оставиме да ги собереме доволно документациите за нашите индиции за сторени дела во минатото и да ги доставиме до обвинителството, па ќе направиме некоја друга емисија за да ви ги посочиме тие, се со цел да не попречиме на истрагите кои што треба се спроведат. Доволно што кажете дека има индиции за ќе оставам 3 точки да видиме да кажат обвинителството, меѓутоа чим се толку се чешлаат тие документи, можно е да излезат и се проверуваат предмети уназад 5 години, така да има одредени индиции, меѓутоа да не манипулираме и шпекулираме нели со податоци, кога ќе имаме нешто финално, стојам на располагање да го обелодениме пред граѓаните. Во оваа постапка вклучени се Брисел и Европската унија во проверките? Да. Ќе бидат вклучени, мислам, они се вклучени, меѓутоа официјално ќе бидат доставени сите документи до нив. Што очекува Брисел? Каква документација да се истражи? Па буквално парите потрошени од Европската унија, поточно од европските фондови, мора да бидат сите децидно проверени и доколку некој се обидел да направи било какви злоупотреби и манипулации, си има таму ревизорски тела, си има институции, има обвинител кој што би ја терал оваа постапка и јас се надевам дека ќе ја завршат до крај. 25 случаи според информациите во последниот период се откажале, а најголем дел од нив ги имаат исполнети условите за добивање европска помош. Може да ни откриете детали? Детали за кои случаи се работи не можам да ви откриам, меѓутоа можам да кажам дека тие 25 случаи стигнале до изготвување на договор и договорите не им се подпишани, луѓето се откажале од подпишување на договорот. Сакам да верувам дека не биле тие сите предмет на уцени и закани, затоа што постојат и луѓе кои што од неможност за обезбедување на кредити, на средства, има случаи каде што се откажуваат. Меѓутоа, за да бидеме сигурни дека не се злоупотребени овие луѓе, од моја страна сите тие 25 предмети со детални информации за субјектите се доставени до јавното обвинителство за да може обвинителството понатака да си ја заврши истрагата. Ќе проверуваат од обвинителството нови 25 случаи. Да. Од моја страна, на иницијатива на агенцијата, ги доставивме сите тие исполнувале услови, меѓутоа во текот на постапката пред подпишување на договор се откажале од целата постапка. Кога се случиле тие 25 откажувања? Тие се случиле во периодот на август, септември, октомври. Каква е сега ситуацијата во платежната агенција?
колку апликации има кои што треба да се разгледаат и колку чекаат средства од ИПАР фондовите? Од ИПАР 3. Така, во ИПАР фондовите, значи од вкупно апликации 452 кои што се биле аплицирани по сите мерки, мерка 1, мерка 7 и мерка 3, не зборам само за мерка 3 која што е предмет на истрага, склучени договори, нема да манипулирам со бројка и нема да ги употребувам 237 се затоа што тие се веќе завршени, предмет на контроли на ревизии, тие се завршени, исплатени, процедурата реализирани. Имаме една бројка од 15 која што ја спомнав за исплата, кои што во моментот чекаат на исплата. Сума од колку? Да не манипулираме со сума, ќе ве замолам. Значи, до 31 јануари, практично до 31 јануари истекуваат околу 30 договори кои што треба да поднесат барање дека им е реализирана инвестицијата. До тогаш им е крајниот рок за поднесување на барање. До 79 предмети се во фаза на обработка и за тие предмети го откочивме целиот процес, затоа што им доставивме известувања, евентуални дополнувања, не во смисла на недостасување документација, туку појаснување на некои работи кои што се доставени во поглед на доставени понуди и процедури кои што ги спроведува платежната агенција. Значи имаме 79 договори за кои процедурата тече нормално во целиот процес до фаза на склучување на договор, поточно до фаза донесување на решение за одобрување. Тие се проверуваат и постапките течат нормално и имаме 90 предмети кој предмет практично договор, решение кој што е издадено, тие се 90 предмети чиј рок на реализација е до 2027. Тие значи по завршување на реализацијата тогаш ќе достават, имаат некои подолги рокови за реализација на инвестициите. Во моментот најкритични се овие два договори и другите 13 на кои им стечува рокот до 31 јануари. Дали некогаш во знак прашање беа доведени европските пари по избивањето на овој скандал? Од сознанијата јас што ги имам и од разговорите и со НАО и со Државниот завод за ревизија, не дојде до таков момент, затоа што ние внатре, кога зборам ние внатре, не мислам на агенцијата, туку на државава, значи Министерство за финансии толку коректно има постапено да сами ја стопираат процедурава за исплата. Не е блокирана, не е суспензирана постапката, едноставно сите овие барања кои што биле процесуирани за исплата, во моментот се само 2, тие стопирани се за исплата, за да се провериме уште еднаш да евентуално во тие договори не е спроведена некоја одредена процедура или постапка, или да евентуално тие договори не биле предмет на злоупотреба од претходниот директор. Сакам да ве прашам околу самата процедура на аплицирање, евалуација и одобрување. Има ли можност, ако не може да се елиминира, да се минимизира човечкиот фактор на одлучување со што би се намалило и коруптивното дејание? Како да се што помалку да одлучува човекот, а што повеќе софтверот? Така, значи тука има можност да се направи електронска апликација за програмата ИПАРТ, како што е во моментот програмата за директни плаќања и програмата за рурален развој, да се целиот процес воведе електронско аплицирање каде ќе може подносителот на барањето да ја следи целата постапка од аплицирање, одобрување, во процес на авторизација, предмети за контрола и се, и да се даде можност да Брисел ги следи сите овие предмети каде што се користат да ги следи, не да менува, туку едноставно да ја следи целата процедура, затоа што сега па бевме соочени со пробивање нели на одредени рокови, стоење на договори, непотпишување на договори, имаше секакви постапки. Тоа е со ИАКСот решението кое што треба да следи, иако имало одредено решение, меѓутоа ги преиспитуваме можностите за користење, да видиме колку е тоа функционално и до кој степен можеме да го реализираме ИАКСот да го ставиме во функција. А како е сега? Во моментот немаме систем. Не зборам, ако немаме систем, колку човечкиот фактор е клучен за одобрување? Па вака се, ако ги гледаме работите, можеме да кажеме дека секаде човечкиот фактор е клучен за одлучување, затоа што документиве се гледаат од страна на луѓе кои што се вработени. Субјективниот фактор не може. Комисија, така не е индивидуален. Да, субјективниот фактор не можеш да го исклучиш, меѓутоа се формирани тимови од 2-3 вработени кои го гледаат целиот предмет за да се намали тој нели субјективен пристап. Затоа рековте сега други тимови работат на барање грешки. Сега поставивме пракса сите предмети кои што ги гледат тимот, кој што го работи предметот, да го контролира друг тим
што до сега не било пракса во платежната агенција. Да можеме барем делумно да го исклучиме тој субјективизам за тој што го обработува предметот и да го одобрува. До сега тимовите кои што ги работеле предметите, првата контрола ја правеле тие, втора контрола им правел друг. Меѓутоа сега практично ќе се проверуваат од 3 тима. Прва контрола и втора контрола и тим кој што ќе го изработува. Ќе ги ротираме тимовите за да може да имаме се поголема транспарентност и исклучување на човечкиот фактор како субјективен фактор за било какво влијание во самиот процес на дополнителна надворешна ревизија претпоставувам ќе има. Или? Да, имаме внатрешна ревизија која што согласно процедурите на Европската Унија, внатрешната ревизија секоја година прави проверка и дополнително на предмети кои што се изработени, предмети кои што се одобрени, предмети кои што не се одобрени, внатрешна ревизија и имаме секоја година надворешна ревизија, Државен завод за ревизија, секторот ИПАРТ, кој што е таму телото ИПАРТ, ни прават дополнителна ревизија, меѓутоа тие не можат да ги проверат сите предмети. Тие проверуваат, нели, по случаен избор, си имаат референтен пример кој го избираат и ги проверуваат. Може да им кажеме на земјоделците уште колку време ќе треба да чекаат целиот овој процес да заврши со проверка? Да, јас само ќе кажам дека нема да биде долго. Очекуваме телото на НАО да ни даде извештај за краток период и дополнително ќе ги известам за ова. Не ви се јавил до сега ниту еден земјоделец дека му пропаднале плановите? Не, до сега немам јавување, иако мојот телефон е достапен за сите, јавно е објавен за комуникација, до сега немам никаква дојава, нели, или да ми се јавил лично земјоделец за да каже дека му пропаднала инвестицијата. Ако одиме на втората тема, тоа ќе бидат субвенциите за државата што ги дава до земјоделците. Директните плаќања. Каква е таму состојбата? Субвенциите за директни плаќања кои што ги даваме и програмата за руралниот развој, таму е малку поразлична ситуацијата. Имавме 3 месеци период каде што нели заради изборите, изборниот процес беше стопиран процесот на исплата. Меѓутоа и покрај тоа што процесот на исплата беше стопиран, таму се пробиени голем дел на роковите кои што требало да ги исплатиме. Не навлегувам у причината, мислам се виде причината, директорот си го доби нели местото кај што треба да биде. Имаме една категорија која што во моментот е некритична и јас повеќе состаноци направивме и со министерот и со луѓево, реално тие се во моментот најзагрозени, тоа се сточарите на кои што треба најитно да им се исплатат средствата заради тоа што се доведени у ситуација да не доведена е ситуација обстанокот на нивните стада кои што ги имаат. Направивме напори да обезбедиме финансиски средства во тој дел и да истите до 15 до затварање на трезор ги исплатиме за да може субвенциите од 2024 ги реализираме. Тука имаме состојба каде што имаме субвенции неисплатени од 2022 година и 2023 година за останати обврски кои што не се сервисирани и согласно динамиката која што ја имаме ќе се обидам во првиот квартал од наредната 26-та година да ги сервисираме тие средства. За кој тип на земјоделци станува збор? Станува збор за повеќе типови на земјоделци и повеќе мерки кои што не се исплатени. Има и полјоделски култури, има сточари, предадено во преработувачки капацитети, значи повеќе мерки кои што не се исплатени или поточно не се доисплатени тие средства. Уште едно прашање ми остави само да не го прескокнам околу ИПАРДот и средствата. Можно е сега да се намали интересот по овој скандал? За аплицирање? Кога се гледа дека има коруптивни сделки тука? Сега, вака ако го гледаме, нели, со оглед на ситуацијава, довербата е нарушена кај земјоделците, факт е дека е нарушена. Дали ќе се намали, не можам да кажам, затоа што ја отвараме институцијата со целосна транспарентност, да ги мотивираме луѓево и да им гарантираме дека можат да аплицираат. Дека не е се наместено. Дека не е се наместено и дека може секој еден кој што ќе посака да прво да го дознае процесот на аплицирање, да му биде објаснета од нас целата постапка, за да види да се пронајде дали му се исплаќа и дали може да влегува ваков предмет на инвестиција или не. Ќе се потрудиме максимално за краток период да воспоставиме тимови кои што ќе даваат целосни информации на луѓето кои што пред да се врати угледот, за да се врати довербата во самите земјоделци, за да може отворено да се разговара човек на човек, за да се укажат сите моменти кои што ги има и дека не е се така како што беше прикажано од страна на поединци, сега да не зборам. Вие медиумите си го барате тоа што
атрактивно, нели, меѓутоа имаше поединци кои што има изнесено и невистини во целиот процес. Меѓутоа ќе се обидеме да ги сведеме од неколку места да ги потврдиме информациите што ги пласираме, секако не гледаме тоа да бидат дезинформации никако. Колку помагате на земјоделците да направат добра апликација? Дали како државна институција може да помогнете во изготвувањето на апликациите? Така, значи апликациите за ИПАРД се изготвуваат за бесплатно практично, без плаќање на надоместот никаков. Те се изготвуваат од Агенцијата за поттикнување и развој на земјоделството. Таа е агенција која што има вработено внатре стручни лица и е основана за да дава бесплатна помош на земјоделци. Меѓутоа, капацитетиве на агенцијата не се баш како што треба и земјоделците за да можат да ги реализираат своите, барања, има една категорија на луѓе кои што се консултанти. Добро. Да, и изработуваат проекти. Со оглед на тоа дека од увидот што го имав овие 15 на дена, дека проекти само на одредени консултанти поминуваат, не сакам да давам никакви индиции, си има институции кои тоа што ќе го направат. Консултантите се доведуваме во ситуација да ги злоупотребат земјоделците за се со цел, им плаќаат на нив, пошто тука се плаќаат проектите, им плаќаат на нив за да им изготват добитен проект. Не можам да исклучам можноста дека некој од внатре не соработува со нив, затоа што нити имам докази дека соработува, меѓутоа од друга страна тешко докажливо е тоа. Ова е тешко докажливо дека некој со некој соработува или му дава податоци. Меѓутоа од сите анализи што се направени имаме некои 3-4 консултанти кои што постојано се вратат во сите предмети, не само во сега во ИПАРД тројката и во ИПАРД двојката кај што е завршен тоа си има истражни органи ќе го истераат. И за жал, морам да констатирам, за жал тие консултанти даваат квалитетни проекти. Кој што тој добро наплаќаат, предпоставувам, така? Не може да се споредат со проектите на Агенцијата за поттикнување и развој и тука ќе видиме, можеби ќе треба интервенции во закон да се ова некако регулира или да се ојачат капацитетите за да не бидат земјоделците предмет на злоупотреба од таа категорија. Честна исклучуци има и консултанти кои што професионално работат, меѓутоа има и гледате сомнителни работи гледате. Една од најчестите теми во јавноста е производството на храна и цените на храната што се произведува во произведената храна во Македонија. Даваме секоја година субвенциите растат, меѓутоа растат и цените на храната во Македонија. Колку на терен правите контроли што се произведува и како се трошат парите за што ги добиваат од државата? Така, значи механизмот на контрола на поднесено барање за субвенции е во делот на агенцијата. Агенцијата ги контролира само субјектите, правните и физичките лица кои бараат да им бидат исплатени одредени средства. Површините кои што не се предмет на субвенционирање не ги следи агенцијата, ги следи. Збориме за тие што добиваат пари од државата. Да, ги следи Државниот инспекторат за земјоделство. Контрола се прави на избрани примероци во зависност од регионот и од типот на субвенцијата, мерката која што треба да се контролира. Меѓутоа сметам дека овие контроли, тој 10% кој што се случаен примерок да се треба да биде зголемен и барем 50% од апликациите да се проверуваат. Немаме капацитети во моментот, меѓутоа министерот имаше една иницијатива да го вклучиме Државниот инспекторат во овој дел со тоа што ќе ни помогнат во делот на избор на повеќе апликанти за да бидат предмет на контрола. Покрај физичката контрола која што ја правиме ние на терен, ние правиме и административна контрола и ги користиме и сателитските снимки кои што се набавуваат од страна на агенцијата да во моментот се види дали на површината има подигнато одредени култури или нема подигнато и сите сомнителни предмети кои што на тоа авионско снимање ќе се увиди дека нема подигнато вегетација, ве аплицирал за овошти назад или за некој друг вид на култура која има засадено. А нивата е празна? Да, се задолжително предмет на контрола или предмети кои што претходната година имало одредени злоупотреби или имало одредени пријавувања, задолжително наредната година се повторно предмет на контрола. Колку се случуваат на годишно ниво да ги прекршат правилата?
да аплицираат, да земат пари, да не направат ништо. Си купат нов автомобил. Да, сите пари не можат да земат, затоа што контролата кога ќе се направи, имаме воспоставено механизам на повратна средства. Ги враќаат парите во буџетот на агенцијата. Така да секој што го прекршил правилото, нели, да не произведува, а да земе субвенции, во моментот кој ќе биде исконтролиран, му се прави решение за повратна средства и му се повлекуваат средствата за нас. Ке мора да го продаде автомобилот, ако купил автомобил. Се шегувам малку. Така. Кажете ми, дали е можно да се променат правилата за субвенции? Па да, имајќи Бидејќи некако не дава ова ефект. Да. Имајќи да во предвид имаме дека се повеќе производство. средства се одобруваат, а производството ни се намалува, стануваме, нели, увозно зависна држава за храна. Разговараме со Министерство затоа што креатор на политикиве на кој начин ќе се донесат програмите и кои мерки ќе се одобрат е Министерството за земјоделие. Разговараме да се промени целиот концепт на субвенционирање и во програмата за директни плаќања и во програмата за рурален развој, со тоа што би требало да таму се направат поголеми реформи и да се со цел за земјоделците, правите земјоделци дојдат до субвенциите и едноставно да го следиме моделот на европските држави кои што веќе имаат развиени системи на кој начин се субвенционираат и кои луѓе се субвенционираат. Што би се променило? Па во кој дел се гледа? Да. Па во делот на определување на вкупната сума која што е како померки имаат прекрасни модели на субвенционирање и Австрија и Германија каде што имаме вкупна сума на средства определена во зависност од број на апликанти, број на површина која што е засејана или број на пријавени грла говеда. Во тој дел би промениле нешто, меѓутоа не сакам да, нели, предвремено зборам. Во разговори сме и со Министерството, тука ни се вклучи и науката да ни помогне земјоделскиот факултет, така да ќе излеземе наредната година со една малку поинаква програма и реформи во целиот овој процес. Во однос на количината на производство се размислува тука да се мотивира производството. Во однос на количината на производство, веќе субвенционираме продадени количини без разлика што ја даваме површинската мерка, се плаќаат субвенции и на продадени килограм производи во откупувачи или преработувачи. Тој дел го субвенционираме, меѓутоа имаме тука една ситуација каде што нерешените имотно-правни односи на луѓето кои што имаат површини, Добро. Се доведува во ситуација да не ја издава под закуп со официјални договори или на било кој начин да го регулира правото на користење, земјоделецот кој што реално произведува и продава на кило производ не е тој што ги зима субвенциите на површина. Површина аплицира собственикот на површината. И тука ќе треба да поработиме за наредната година да ги санкционираме сите, затоа што не може тој што произведува да не ги добија, да ги добие некој само заради тоа што е собственик на таа површина, каде му ја издава под закуп, и плюс не може да си го оствари правото на површинската мерка. Имаме повеќе реформи кои што ќе ги направиме за наредната година, меѓутоа да оставиме за некоја друга емисија за ова тема. Дали ќе да ве прашувам вас или министерот за земјоделие, имаме мерка за млад земјоделец, колку младите сакаат да се вратат на земјоделските површини? Па вака, можете и со министерот да разговарате, меѓутоа јас мерката млад Колку земјоделец сте надлежни за ќе оваа искоментирам од аспект на агенцијата, пошто барањата за млад земјоделец се доставуваат до агенцијата за финансиска подршка. Значи на место е прашањето. Да, и исплатата иде преку агенцијата во овој дел. Имаме околу 150 апликации кои што беа поднесени за млад земјоделец, од кои 117 се одобрени апликации за исплата, се однесува за поддршка од 10.000 евра по апликант, за да можат да отпочнат било каков, нели, бизнис во земјоделието, а да се сепак млади луѓе кои што се гледаат во таа гранка. Доволни се 10.000 евра? 10.000 евра се далеко од доволни пари, меѓутоа за старт, за почеток и со оглед на тоа што субвенционираме производство, се некоја минимална помош која што може да им ја дадеме за да отпочнат со таков бизнис. Од 117 имаме некаде околу 105 барања поднесени веќе, реализирана инвестицијата, поднесени барања за исплата и истите се доставени до Трезор. Иако вчера ја објавив ова информација, имаме 62 апликанти кои поднеле барање за исплаќање на аванс, побараа за да им се помогне за да ја реализира инвестицијата, дали ќе купи механизација или ќе купи грла стока или било која инвестиција да ја реализира, побараа аванс затоа што да им помогнеме да можат да ја реализираат инвестицијата.
Доставени се налозите во Министерство за финансии, меѓутоа се уште не име реализирана исплатата. Колку за крај сакав само да ве прашам, колкав е буџетот што треба да легне на сметките на земјоделците годинава и кои се плановите за следната година? Дали ќе растат субвенциите? Програмата за субвенционирање за наредната година останува во рамки на буџетот како и ова година, околу 6 милиарди денари. Несервисирани обврски кои што ги имаме, кои што треба да легнат средства на граѓаните, се околу 1 милиарда и 300 од за останати обврски 22, 23 и 24 година. И во моментот имаме обработени барања од 25-та кои доспеваат како средства во целиот процес, околу 3 милиарди и 700 кои што се доспеани веќе, а треба да ги сервисираме во првиот квартал од 2026 година со донесување на програмата за 2026 година. Директорке, она што најмногу го запаметија земјоделците од ова интервју, претпоставуваме тоа што рековте дека за брзо ќе биде откочен процесот и ќе можат да се ги подигнат парите за кои што имаат намера да инвестираат. Јас ќе ви се заблагодарам за вашето гостување, се надевам дека ќе имаме информација за брзо дека целиот процес е откочен и платежната агенција повторно ќе може да биде дел од ИПАРД програмата. Да, ви благодарам и на вас. Процесите во платежната агенција продолжуваат сите, активностите се нормализирани. Ќе го почекаме телото од Министерство за финансии НАО заложен за целиот овој процес за проверки. Се надевам дека во краток брз временски период ќе излезат со извештајот. Ние сме спремни со документацијата. Во моментот кога ќе ни биде доставен извештајот, ќе продолжиме со сите активности кои што се застанати во моментот. Ви благодарам уште еднаш. Ви благодарам и на вас. Почитувани, овде завршува Аргумент Плюс за денеска. Се надевам дека и денеска го задржа вашето внимание. Ви благодарам на довербата. Останете со програмата на Телевизија 24. Од мене пријатно.